E prave, vazhdojmë edhe në pjesën e fundit e emisionit tonë miq të dashur dhe sigurisht që kemi të ftuar në parë për ditën e sotmën. Kemi përgjedhur që të flasim mbi një temë specifike, mbi një aktivitet të cilin e ka ndërmarr. Sidoqoftë, me ne në studio është doktor Vasil Kadimovska. Dobro jutro. Dobro jutro i na vas i dobro jutro na site gledači na vašata televizija. Би сакала да се заблагодарам за вашата покана, да проговориме малце повеќе околу лицата со интелектуална попреченост и настанот кој што денеска го организираме. Да. Е пра ми ште дошур, ме чин се ташмо укуптуам ме të ptuarën ton, sepse do të plasim një temë interesante që ka të bëj pikërisht me pjesën më të ndjeshme të njerëzve, dhe sigurisht që kanë ata një aktivitet mbi të cilin do të kisha dashur që të bisetojmë sot. Prestava za lica so intelektualna popreçnost. Taka. Kakva predstava ke da ni kažuvate, da ni davate malku pomnogu informacije? Значи, јас доаѓам од организација, тоа е Републички центар за подршка на лица со интелектуална попреченост Пурака, која што е поставена на републичко ниво. Но имаме ние 17 локални организации на секаде во Македонија, мрежа од добра покриеност. Оваа организација е резултат на соработка помеѓу родители на деца со интелектуална попреченост и професионалци. Професионалци од различни профили, медицински профил, педагози, психолози, социјални работници и сите оние што се заинтересирани да помогнат некако во секојдневниот живот на овие лица. Целта, основната цел на нашата организација е да направи програми кои што ќе значат инклузија на овие лица, програми кои што ќе значат поддршка на семејствата кои што имаат член со интелектуална попреченост и вклучување на овие лица во секојдневниот живот. А токму денешниот настан е еден вид на целокупност од сите овие наши цели во действувањето. Овој настан денеска е резултат на неколку годишна соработка со двајца глумци од Театар Пи, тоа се Златко и Македонка, кои што пред неколку години ни пристапија сакајќи да направат заедничка соработка. Па така имавме пред неколку години една представа, Малиот принц, која беше поставена во на малата сцена во Македонска опера и балет и беше навистина прекрасно искуство. Па тоа ни даде понатаму идеја да продолжиме со соработката. Пред две години имавме исто еден настан кој што беше малце поразличен. И оваа година нашите актери се одлучија дека ќе направат еден мултимедијален концепт на представа, која што вечер во 20 часот ќе биде представена во Мала Станица, во објектот Мала Станица. Влезот е бесплатен и сите оние што се заинтересирани се добредојдени да го следат овој настан. Да. Дали сте задоволни со оние што ќе бидат дел од представата? Мислите дека ќе биде се во ред? Да. Глумци, кога почнавме да соработуваме со овие двајца глумци, млади ентузијасти, они беа малце прво искуство беше за нив и рековме ќе одиме полека. Но после првото нивно искуство, кога се постави театарската представа Малиот принц, они беа навистина позитивно изненадени од соработката со нашите корисници на дневниот центар, кои што се лица со интелектуална попреченост. Би сакала малце да се навратам што се лица со интелектуална попреченост. Значи, лицата со интелектуална попреченост се насекаде меѓу нас, но доколку немаат некаков синдром кој што е видливо, нема ни да ги познаеме. Тие се многу миролјубиви, но се желни за љубов, за внимание и некој да работи со нив. Па токму таа спојка на двајца професионалци, актери во случајов, и нашите лица кои што сакаат да направат, да покажат колку е нивниот потенцијал, дека се еднакви со нас, ја дава ова убава соработка и овој резултат на долгогодишна работење со овие глумци. Исто така се работуваме со сите оние кои што ни покажуваат желба за соработка. Пред два месеци имавме соработка со гимназијата Нова. Ученици од гимназијата ни пристапија, има некој настан, музички настан во Македонски културен центар.
Така да, нашите корисници од дневниот центар беа вклучени заедно со бендот на сцена и изликоа и беше навистина многу добар перформанс, многу добар настан. Самите ученици од гимназијата Нова беа изненадени колку нашите корисници од дневниот центар можат и сакаат да бидат заедно со нивните врсници. Да. А колку време ви требаше да се подготвувате за денеска и како беа на пробите? Се вежбаше во континуитет 3-4 месеци, со тоа што секоја недела, два пати во неделата се почна да се работи, а да во последниве 2-3 недели се вежба малце поинтензивно. Сигурно дека се возбудени сите корисници од дневниот центар кои ќе бидат вклучени во представата, но со поддршка на овие двајца актери, мислам дека трема нема да има и дека си ќе помине во најдобар ред. Да, а мислите дека треба да има почесто вакви активности за... Она што ние сакаме да го постигнеме е, како што реков, инклузија на овие лица во секојдневниот живот. Инклузија во спортските настани, да бидат вклучени во спортските активности, да ги следат културните настани, социјалните збиднувања, да бидат заедно на секаде со секојдневната, во секојдневните случувања во нашата држава. Знаете, ние сме млада држава, ние сме мала држава, финансиски не сме многу јаки, но доколку се има добра волја, може да се направи многу повеќе за овие лица, да не бидат исклучени, да бидат вклучени во работниот процес, да бидат да работат, да бидат корисни граѓани на ово општество, да заработуваат за самите себе, да не бидат терет на нивното семејство, па на крајот и да бидат корисни за ова општество. Да нема потреба државата да финансира во нивните да финансира во нивното вклучување, а не само да се финансира во згрижување. Потребно е развивање на програми со кои што ќе значи унапредување на нивниот потенцијал. Па токму нашите дневни центри, кои што ги имаме, например, во Скопје имаме два дневни центри и имаме уште неколку низ цела Македонија. Целта е да бидат, да ги научиме овие лица да бидат самостојни во секојдневниот живот. Значи, да можат самостојно да се живеат со мала поддршка, дали од семејството, од член на семејството, за да можат да функционираат како сите ние. А додека кога ќе останат без родители, да не треба да бидат испратени во институција, него да си останат да си живеат во домот, како што реков, со една поддршка која што ќе значи многу за овие лица. Да, така е. Имаме некои слики кои би сакала да ги коментираме, се слики од пробите. Така е. Ова се слики од пробите кои што во последниве две недели се малку поинтензивни. Замислата е да бидат сите вклучени во овој перформанс, ќе се користат различни ефекти, многу добро се снајдоа нашите корисници, сценариото е направено од двајцата актери, така да вечер останува, после неколку генерални проби, вечер останува да го проследиме сите заедно овој настан кој што ќе биде навистина интересен, а ќе биде големо задоволство за сите овие лица кои што се вклучени во представата. А вие дали сте емоционирана за ова, како ќе излезе, знаете, како не? Секогаш имаме една доза на резерва и како сето тоа ќе биде, но знам дека тоа е една позитивна трема која што потребно е да ја има. Секогаш во последен момент излегува нешто непредвидено, но од искуството до сега знам дека сите ќе помине во најдобар ред. А на крајот од сите настани, задоволството на корисниците е неизмерно големо. Задоволството наше дека сме направиле нешто повеќе за нив е навистина не може да се опише. Но исто така, родителите, нивните, се многу срекни што овие лица се прифатени од средината, што овие лица можат да се искажат, да ги искажат нивните емоции. Ние најчесто се сожалуваме, велиме, немој не може он да направи, не они се способни. Потребно им е само да им се даде шанса да го кажат она што го чува длабоко во себе, како и сите ние. Да, а која почнувавте да имате проби со... Актерите?
Дали осекувавте нешто посебно кај нив? Да, знаете, како што реков, имавме веќе со овие двајца актери неколку пати соработка и настани кои што ги организиравме, така да овој пат лицата, корисниците на дневниот центар со задоволство чека еден нов проект каде што ќе можат да се изразат на својот начин, заедно со веќе за нив познати, Златко и Македонка, кои што навистина даваат многу енергија за да успее целиот овој проект. Уште еднаш да разјасниме каде и која треба да дојдат луѓето што се интересирани. Да... Значи вечер во 20 часот во објектот Мала Станица на улица Јордан Мјалков во центарот на градот, влезот е слободен и секој е добродојден да дојде, да ја следи представата, да се запознае со нашите корисници. Исто така, доколку некој од родителите има, се соочува, некое семејство со проблем, кој што пробал да го реши, слободно, јас ке ги оставам телефоните во ваша телевизија, нека стапат во контакт, ке се консултираме, ке видиме што можеме да направиме за овие семејства кои што имаат член со, со лице со интелектуална попреченост. А кои би се вашите планови, освен представата што веќе ке... Ние работиме веќе повеќе од 50 години нашата организација работи. Имаме многу програми кои што значат подобрување на потенцијалот на овие лица, но исто така имаме и консултативни средби со семејствата кои што имаат лица со интелектуална попреченост. Така, отворени сме за соработка со сите и голема благодарност за медиумите, затоа што медиумите се она алка која што значи подобрување на информацијата, да стајат до сите луѓе во нашата држава, да се информираат што значи интелектуална попреченост, потребата од инклузија на овие лица, потребата од нови програми во нашата држава. И навистина, медиумите се тие кои што треба да бидат вклучени во кампањи за подигнување на јавната свест, затоа што свеста кај нашето население се уште е на, мало, на едно ниско ниво, се уште постојат предрасуди кон овие лица, се уште постои една стигма која што не им дозволува вклучување на овие лица во секојдневниот живот, како на другите граѓани. Ви благодариме што бевте дел од нашата емисија. Мислам дека ќе се видиме пак. Јас навистина ви благодарам што се вклучивте во оваа медиумска кампања за подобрување на животот на лицата со интелектуална попреченост во нашата држава. И секако, секогаш сме расположени и отворени за соработка со сите медиуми и со сите институции кои што сакат да направат нешто добро. Ви благодариме. Мен дојче куптува джис шкача не биседуам, пор си дочовтун јукаркоин дијес пар шкак се нукиши му сичат кеми пар ктем дрейт пар дрейт, н торт хаш мет мон джисит, пор си дочовт пар джита тата цирет јан те интересуар че ткен дичка плюс информацион, лет на контактој неве, на пачен тон на фейсбук, тет па пес, ндрко не такохе ми сарешти јавнаш, медели јавнаш, ме миро таковшим сарешти.